Во Словенскиот Ерусалим Охрид ќе биде поставен првиот и единствен споменик на хуманизмот во светот. Охрид и наградата за хуманизам, која се доделува 16-та година поред, има високо место во европската и светска цивилизација. И самата иницијатива за покренување на оваа награда во 2007 година значеше остварување на Свети Климентовата визија од средниот век и расветлување на патиштата во мракот на светската историја, вели председателот на Академијата за хуманизам, амбасадорот Јордан Плевнеш. Охрид ќе го добие името Центар на светскиот хуманизам и врз собствената почва ќе го живее секоја година тој миг на прогласување на добитникот на светската награда за хуманизам со ставањето на името на добитникот на тој единствен споменик на хуманизмот во светот. Овогодишен добитник на наградата за хуманизам е македонистот Виктор Фридман. Неговото име прво ќе биде испишено на постаментот од споменикот, кој ќе биде висок 6 метра. Поголема инспирација од ангелот во катедралната црква Света Софија и оној во Курбиново, македонскиот народ не може да најде, вели Жарко Башевски, чие дело е скулптурата. Во овие тешки премрежија со кои се соочува државата, Башевски смета дека треба да се одржуваат се повеќе вакви манифестации како меѓународната конференција за хуманизам и да се создаваат дела како израз на нашиот македонски идентитет. Сега најмногу треба, али штета што најтешко економски, најтешко време се случува, се во најголеми кризи, што не би требало да влијае врз стварањето, врз размислувањето на нашиот идентитетски израз. Скулптурата ќе биде поставена кај Долнапорта на 9 август, на празникот Свети Климент. Исто така ќе се одржи меѓународна конференција на тема «Што значи хуманизмот за Европа и светот». Меѓу присутните ќе биде и поранешниот италијански премиер Романо Проди.